По завршувањето на процесот на уставните измени и почнувањето на втората фаза од преговорите со Европската унија, нема повеќе причини за билатерални блокади кон Македонија. Ова е ставот на шефот на португалската дипломатија Жоао Гомес Кравиньо, кој денеска за време на посетата на Скопје порача дека од суштинско значење во меѓународната политика е да се верува кога зборот е даден. That were so much discussed in the last couple of years in Bulgaria and North Macedonia have been concluded. There has been a conclusion. The conclusion creates circumstances for the historic moments of 19th of July and the second intergovernmental conference will take place once the process, the internal process of North Macedonia is finalized. I don't expect this issue to be raised again. I don't see any reason why it should be raised again. Коментирајќи го португалскиот предлог за решението визави францускиот, кој стана и европска преговарачка рамка за земјава, португалскиот министер кратко рече дека во политиката не е да го добиеш она што го сакаш, туку она што е можно. При тој честиташе на македонската влада за историскиот чекор, додавајќи дека тој не бил лесен. Шефот на македонската дипломатија Бујар Османи во контекст на преговарачката рамка со Европската унија денеска повторно ја бранеше унилатералната изјава за македонскиот јазик, за која македонистите од неколку институти во земјава сметаат дека не го заштитува јазикот. Според Османи, унилатералната изјава за јазикот е политичка, а не историска, која опфаќа три клучни елементи за него: историскиот континуитет, неговото дефинирање во уставот и со собраниската резолуција и оти официјален на територијата на Македонија и во незините меѓународни релации. Османи, за да го нагласи значењето на македонската унилатерална изјава, неколку ваквите изјави немаат формално правно действие, откри дека бугарската изјава за македонскиот јазик постои уште од 2018 година. Унилатералната изјава на Република Бугарија не е преседан, туку е веќе пуштена во Обединените нации уште во 2018 година. Иста таа изјава сега се повторува во земите членки на Европската унија. Како што немаше никакви импликации во Обединените нации, македонскиот јазик со унилатерална изјава, еве дури не сте ни знаеле дека има унилатерална изјава пред 4 или 5 години, таква е тежината на оваа унилатерална изјава. Една недела по потпишаниот протокол со Бугарија за спроведување на договорот за добрососедство, Османи рече дека досега до нив немало поплаки за говор на омраза. При тоа тој не гледа потреба контроверзните историски личности кои предизвикуваат негативни чувства кај едната или кај другата страна, како што е ликот на Аванчо Михајлов, да се третираат во делот на говор на омраза. Различните историски интерпретации не смееме да ги ставиме под говор на омраза. Под говор на омраза јасно кажува нашето законодавство што е. Омаловажување поради карактеристики на човек или припадност во група. И мислам дека ако го прошириме тоа во историските интерпретации, тогаш мислам дека отвараме токму поле за такви ризици за кои што зборуваме дека говорот на омраза ќе се интерпретира во делот на работата на историската комисија. Османи токму за историската комисија, на чија работа отпаѓа голем дел од протоколот со Бугарија, најави дека деновиве ќе има средба со неа за да разговараат за понатамошните чекори.